Лакмусова заразна мелодија, не случајно ја почнуваме оваа културна матрица. Главната асоциација, освен оваа песна, освен филмот и музиката и филмската музика, за Владимир Петровски Картер. Добре дојде во културна матрица. Добро ве најдов. Дилемата беше дали да почнеме со филм или да почнеме со музика, меѓутоа со филмот ќе позборуваме малку подоцна. Можеме да почнеме со музиката. Каков е впечатокот? Личниот впечаток за моменталната македонска музичка сцена? Музика. Самиот поим музика. Знаеш, секој се роди со некој талент, да речеме, нели? Предусловно, дали ти ќе го тој талент сакаш да го протажираш, дали сакаш да го водиш, ама имаш нешто што на пример сакаш или не кеш, едноставно тап и оно самото се искача, знаеш, како како момент на нешто што е внатре во тебе, знаеш, имаш потреба да бидеш новинар, така? И тој е пасија, желба, знаеш, тоа исто, знаеш, ке мене од како знам за себе, музиката е нешто, да речеме, и правењето музика е нешто што ти е внатре во тебе, знаеш, оној кое што ти не сакаш, не знаеш како, не знаеш зошто му го правиш. Тој порив, тоа она што те води, што те тера да идеш, да правиш, да креираш, да знаеш да бидеш во тој свет кај што си среќен, кај што ти е убаво, кај што знаеш дека можеш да дадеш максимум. Тоа е тој оној момент, да речеме кога клинец, например, кога ја навлего во таа вода што се вика музика, знаеш, она што се вика рок н рол, што се вика авангарда, алтернатива, нели, зборам жанровски, ама воопшто во целиот тој живот наречен музика и филм. Сакаш и некој, мислам, не знам, тоа е се некако две работи кои се малку и неш многу сродни, многу како се радиш таа панк и рок сцена во Скопје во тоа време? Тоа е почетокот на 80-тите? Многу, па, имаше, најпорано порано се да слушава, гледа, например, Скопје, оние, знаеш, имаше фестивали Скопје, так, 60-80, така. Ебе, клинче малечко, знаеш, и слушам на радио нешто, барав некоја станица, не знам која тачно станица беше некаде, и вика, сега, вика, ќе слушнеме Тенија Сафтар, од Вудсток, ово на што ја знам, и вика ќе со песмата Going Home. И че почне Елвин Лисо на гитара на почетокот, она, мислам, знаеш, ја слушам песма Going Home. Баби, не знам дека. Не, вака без везе треба пуштај музика. За да се долови моментот. И сега, знаеш, паѓам у несе, свикам, шо е ова, че гира на гитара, ритам некој, знаеш, на феноменално нешо. И свикам, еј, че, абе, ова, абе, сега, гледаш ние песни, ја жело појки, не? И гледаш ова, и сега, ова, свикам, за нешто не е уред со мене, знаеш, или, сите го сакат ова, знаеш, она, тие ми кои забавни песни, ја го сакам ова, е, зош? Ме разбираш, зошто воопшто, не знаеш шо е тоа. Знаеш, после, кога веќе осознав некој тие свој таму крајот на почеток на 80-ти, знаеш, она веќе тинеджер, нели, она се плеткам низ град, и знаеш, кај наоѓаш сродни луѓе, кои што исто размислуваат како тебе, баш во тој, речем, јас ги сакав Битлз и Стоунс. И се велиш, добро, не сум само јас чуден. Баш така, знаеш. И сите тие луѓе, знаеш, таа музика, речеме, која што како клинец или од цела нас, едно, знаеш, упаѓаш во еден нов не правец или начин на израз, значи можеме да го речеме post-punk, new wave, оно е цело на панкот како некоја си примарна форма на израз, знаеш, на бунт некој на тој тинеджерски, не само на ние бевме новите Джеймс Динови, нели? Тие луѓе што ги открив, значи музичари, тоа мислам дека сите му успеав да ги ставам во еден филм кој што го направив покасно, и се викаше македонскиот рок и рол во трајање од 5 сати. Каков е вашиот впечаток? Има ли такво нешто во овој момент на македонската сцена? Кога сите се некои, како што се нарекува тоа, некој мејнстрим, сите се кон една насока, дали има нешто што некој музичар, некоја група кој што едноставно скршнува кон друг правец? Бендовите сега има од сите од сите. Владко Стефановски во едно интервју кога јас му поставував многу прашање, тој се заврти и ме праша, тоа не е никогаш да го заборавам, се заврти и ме праша, добро Илана, кој е според тебе македонскиот јуту или македонскиот Колдплей во моментов? Јас се станав збунета, така што кој е македонскиот Колдплей во моментов? Тешко прашање, знаеш зашто? Затоа што, да речеме, луѓево, оне, мејнстримот стално бил протежиран од типот на оне забавни мелоди кои што реков и плеска. Знаеш, и они се тие, поште по-присутни, да речеме, по медии и по-вапона, целата она рокеро сцена па се сведува малку повеќе на бунт, на по-вулгарни текстови, по-на текстови кои што се, да речеме, во ОК за YouTube и за интернет. Знаеш, ама малку е, може би, не се баш добро дојдени на нели, во мејнстрим телевизиите, знаеш, и они тука имаат тој мален хендикеп, знаеш.
Може би треба малку повеќе да повнимаваат на, речеме, на изработка на видеоспотови, на било што. Знаеш, ама некако, некој има некоја летаргија меѓу нив. Малци има некој даун синдром, знаеш, кој што ги води, кој што се нонстоп се разочарани. Мислам, за тоа е окей, знаеш, бунтот е окей, јас сум првиот, нели, кој продажирам тоа, знаеш. За разлика, добро, ја имам оној негативно позитивен оптимизам стално, знаеш. Така, мислам дека треба повише да работат и повише да прават. Мислам, ја немам време до толку да поседам, ја помагам на сите, мислам максимално што можам, тоа го знаат сите, знаеш, колку можам на било, кој никој не сум го одбил ни за било што, знаеш. Мислам, и со тоа што го прави, мислам, и цел тој производ што го направи Македонскиот рокерол, нели, сакав да помогнам, тоа е мој допринос кон сето тоа, знаеш, и сега гледам да добро. Али мислам дека треба и самите малку да се извозат, да се изборат за тоа, за таа позиција, али има многу убави бендови, многу ми изненади, не на тој Green Out, како се викаат, Foolish Green, не знам, овој дечко Джон, многу интересантни песни, так. Да, Джон. Кој беше за него? Васко интересантен, да биде... си возе со Бернајс. Имаме Значи сепак има да, па да, баш тоа бев на свирка една овакво МКЦ имаше Здраво млади. Треба ли таквата музика бендови да е поддржана и од државата? Па нормално, да, постојано се зборува за субвенции за ваква и онаква музика, меѓутоа некако оваа сцена не е многу опфатена. Па не, види, тоа се се, знаеш, луѓе со тие се предвидени интелектуалци, деца, знаеш, тоа се луѓе кои што сепак имаат малце поиши, секогаш имаат малку своје ја, знаеш, и малку се срамат од она да дојде да бара, да подпишуе, да пополнуе овакво, знаеш, малку се горди со себе, знаеш, и она што го права, знаеш, и имам некоја си кој, имаат една мала, она, знаеш, страф, мал страф од да бидат одбиени, знаеш, она демек. Да не, значи ме одбијат ке ова ке она, али мислам дека треба да се направи, би требало жанровски, ако веќе се субвенционира, се субвенционира жанровски, знаеш, значи ме, за рокерова музика, за прогресивна музика, рап музика, не знам, одел народно посебно ова. Не, јас се согласувам како сакате да прават, нема проблем. Не се согласувате со тоа дека рокерите, панкерите, бунтовниците треба едноставно да оскудеваат, да се снаоѓаат, да се бунтуваат, некако да преживуваат, а овие другите... Абе, види, треба да се снајдеш. Треба да се снајдеш, ама не, мекче, ако веќе има субвенци, би било убаво да биде тоа жанрски поделено, пошто не можеш да речеме народен човек кој што слуша народна музика да одредува, например, некој што свири авангарда, алтернатива, не ми да го разбере, знаеш, па и обратно, пошто тоа се две различни... Неспојливи. Кој е овој, знаеш? Мислам тоа, не се да критикувам, мислам обсе, али би денеска можеш да седеш било како, знаеш? Да. Важно да се работи, да се прави. Они се соѓаат, снимаат по студија, се помагаат еден со друг, знаеш, она има некој дух меѓу да со работка. Рапери со рокерчиња, знаеш, си прават заедно по студија, нешто се муваат, си прават, знаеш. Так. Креативноста не можеш да ја угушиш, знаеш, она без разлика дали имаш пари или не. Ја правите музиката за филмот Превртено. Да. Од друга страна, вашиот лик, тоа беше она ја што си препрашав да не случајно нешто сум превидела. Вашиот лик се појавува на еден од тие постери за политички лидери. Имате ли такви амбиции? Да. не ме разбират ли толку сериозно. Се шал. Не, Изи имаше идеја да глумам од постер. И мислам, јас сум, нели, филмот е, нели, слободна форма, кај што можеш одлично се изразиш. И мислам дека одлично беше идејата. Знаеш, он сакаше да ме направи политичар, кој што, нели, кој што е, нели, тој кој што го мрзат или го сакаат ово она, или кој што сите, знаеш, те прават демонстрација она, во да против него или за него, а јас сум тој политичар, например, кој што е од постерот, во кој што неговиот филм, нели, луѓето се бунат против него. Мене ми се допадна идејата, одлично изгледаше. Знаеш ли зашто да не гумиш од постер? Тоа е супер шо. Све е форма на израз во филмот. Треба ли уметниците, музичарите, филмаџиите да бидат политички симпатизери на... Мислам дека не. На одредена гарнитура? Биди, некои луѓе си сакаат, зашто сакаат да станат министри за култура, сакаат да станат министри за ова зона. Знаеш, и секој се гребе овде онде, знаеш, за чари, ама кога имаш страф од нешто, так. И кога си уплашен од нешто, она што што ти тоа креативност, мислам дека се она, знаеш, се стеснува и тогаш доѓаш да правиш компромис сам со себе, знаеш. Ја го регистрирам нормалниот живот, регуларниот живот и го регистрирам животот онако како што е и сакам да го направам што е можно посреќен, знаеш, и со она што го работам и како музика и како филм, на пример, во даден момент да некоја си ситуација да донесе на ниво кај што луѓето ќе почувствуваат среќа, знаеш, она, или ќе почувствуваат некаква емоција, да се расплачат, се да насмеат.
Тоа е идејата меѓу филмот и музиката. Доколку би бил политичар, тогаш би немал време за музика. Или за филм. Знаеш, ќе бидеш ангажиран во некаде, во некоја структура, ќе работиш ова или она. Се менува ликот на градот. Она што се обидувате да го покажете во новиот филм, кој што во моментов игра во кино, може гледачите на Културна матрица да го погледнат во кино, како кажав, му уште две недели од прилика би требало да биде во киносалите. Да, тоа е за овој временски период. Така. Зато што филмот има револуција. Се обидувате да го доловите тој скопски дух, тие градски ликови, како ги кажува, да. Како често милуваме ние скопјаните да ги наречеме градските фраери, како што се менува ликот на градот, а факт е дека се менува, без разлика дали на позитивно или негативно, се менува ли духот на Скопје? Се менуваат ли градските ликови? Скопје си има своја констелација, свој начин на размислување и свој правило на живот. Знаеш, он си го живее живот онака со пуна сила, знаеш. И не можеш ти во Скопје да тие ликови се тие ликови, знаеш, кои што се муваат, она само што порекаш, нели, доаѓа, нели, едни прекинуваат, па се јавуваат нови, знаеш, од икс причини, нели? Сакав сето она што мене ми се случувало, речеме, на нас овие последни 20-ти на 30-ти на 40-ти на не знам. Од оне период кога сум бил клинец, нели она, да ги осликам и да ги ставам во тој филм кој што речеме ќе останат. Ја мислам дека овој филм ќе има дури вредност уште поголема за некои 20, 30 или 40 години, затоа што осликана е реалноста на овие луѓе кои што и начинот на кој што ние размислуваме, живееме и како едноставно се справуваме со проблемите или се радуваме на она што го имаме. Знаеш, што има многу среќа, има многу напади на среќа во филмот, има хај моменти, знаеш, она има оние, ги имаш оние тажни моменти, ги имаш она. Се тоа што можеш да се стави внатре, се е внатре, знаеш, ставено од она, со онаа призма која што ја го гледам, го прецепирам животот, знаеш, она, и внатре е ставен во самиот филм, знаеш. Луѓето кои што капираат и кои што разбираат, кои што го разбираат градскиот начин на живење, веднаш го капираат филмот, знаеш. Оние што се изолирани од тој кој што малце не им се блиски, знаеш, кој што едноставно не го познаваат градот како ја што го познавам, знаеш, имаат некој она, знаеш, она. Едноставно не можат да го познаат. Најди ми човек за 100.000 евра, 10.000 евра за тебе. Ало, Ана, шо преш? Че, озбилно, не се замај. Сеја на Ана ќе го пуштам на Фейсбук. Бојте се, девојки, ме, цел Фейсбук те гледа. Бе, врати се, ми се јави. Па дали е тоа сигурно, бе? Сигурно е, бе, зашто би ја лажил? Треба да најдеме 100.000 евра, а за 3 дена имаме 150.000 евра. Тамо е малце, ако не ги вратите за 3 дена, не знам. Пари најдовме, брат, важи бизнисов. Имаш? Ги имам пари, да. На дечки ви им реков, утре да дојат по телефон. Нема утре, молим. Ајдуци! Се снајам ти иди глеј баре го по градов. Ќе обарам цело Скопје и ќе превртам. Ке излезе негде. Глава ќе му исечам. Ало, Мики. А овие ги спали со парите. Панка нема. Седи да не е све у тепање. Тепање понекад не врши работа. Пушти ја, бе. Абе, нека пушти. Нека пушти, че. Првим парите, после ќе пушти. Сега ги ти стигнат парите. Е, нека стигнат. Она што морам да го споделам јас со гледачите додека го гледавме овој трейлер,
Картер овде во студиото ги повторуваше оние реплики кои што актерите ги кажуваат во филмот. Тоа е потврда дека сценариото е навистина една силна страна. Не се заборава. Сам го имате напишано ова сценарио. Ја пишувам сценарија по вокација од Клинец. Знаеш, она, мислам, луѓето не го знаат тоа, пошто стално ме рачуна да наги. Сите ние, од Клинец песми, песмите што, се, што ги пеам, нели во ако, тоа се, ја ги пишувам. Знаеш, она, на времето ми дава ја и некои награди таму за најдобар текстописец. Него сакав да кажам, пишувам затоа што немам, не знам зашто имам потреба тоа да го правам, а не знам зашто го правам, знаеш. Едноставно треба тоа да изразам. Да, и мора да искочи, знаеш, а филмски сценарија остано уште пишувам нешто како Клинец, нешто раскази, маскази, некои такви, некои не, нешто чисто така ќе го начкам или плюс тоа да речеме она што песните, филмски сценарија ми се, не, добро, ја пишувам сценарија за книги на снимање, она што треба за снимање, за документација или за било што. Ама за филм ми е онака многу убаво кога ќе се избегам, кога ќе се изолирам од реалниот свет, знаеш, оне и тука сум и ќе се пишувам, знаеш, оне и тие тоа сценариото искача, знаеш, само што ја не го гледам така, не го си го гледам баш на зборовите се случуваат, знаеш, ово, оне, знаеш. И многу целата тиго... филмска сцена. Да, ја гледам. И сакам ти кажам дека пет имам некои 5-6 филмски сценарија, од кои што ова беше едно сценарио кој што беше ми се чини наједноставно, мислам дека требаше судбоно, мислам судбински да се реши сега за да се реализира, да се сними. И мислам дека и правите луѓе беа одбрани, знаеш, на кои што може да го оживеат, знаеш, так. Да го оживеат целото сценарио, да ги оживеат ликовите, знаеш, она. Малце, морам да признам, знаеш, луѓе имаат малку им е чудно. Имаат една, дечиме од оние што гледа. Некои луѓе се тотално одушевени, од филмот и ептени ми се на слекни. А имаш луѓе кои што речеме ми малце имаат некоја си ко чекај што е ова. Малку збунето реагира. Па малку збунето реагира затоа што кога ќе го гледаш филмот, тој дури личи малте не на документарец. Дури личи дека овие луѓе не глумат, него овие луѓе кода бој кој ги собрал така нешто, па ме разбираш. Луѓето не знаат вистината дека позади секој збор што е напишан внатре, тие луѓе го зборат по сценарио, по диалози, тие фактички само што ја успеав да ги натерам до толку да ги прима зборовите да бидат како нивни да ги кажуваат. Да, они фактички изгледат кога да не глумат, кога да се изборат најспонтано нешто. Пошто ја инсистирав на реалност, знаеш. Инако они сите зборат по пишан збор. Таира со реалността всушност им ги остава и личните имења. Така, да. Ликовите во филмот се викаат како што се викаат. Како што се викаат, да. со тоа што они толку добро го интерпретираат текстот, толку добро го кажуваат текстот, толку добро беа влезени внатре во ликовите, што ти нешто на буквално не гледаш дека он глуми. Дури ти речи како вака, па чекаво и се каково избори вака, знаеш. Ја инсистирав, јасно, значи ако е некој треба да се кара, треба мене да ме кара. Јас сум крив, јас сум тој што инсистирав да они не зборат, да речеме, сака да зборат онака како што се збори во градот, како што се збори, како што ние збориме секој ден, знаеш, како зашто сакав да го зачувам богатството на филмот. По мене, знаеш, да, треба да зборим литературно, не тоа не е спорно на јавни настапи или на она, тоа вред, ја се слагам со тоа, не е тоа проблем. Него сакав да го сликам животот онако како што е во реалноста и тоа да го пренесам во филмот, што богатството на животот е во сленгот, во убавината на говорот кој што го користиме секојдневен, знаеш, она без нефингиран, знаеш. Она што би ги интересирало гледачите и тоа дека во овој филм е всушност последната улога на Васил Шишков. Како изгледаше таа дружба со него? Имаше тој еден лик кој што ја имав во глава уште кога го пишував сценариото и кој што Шишков имав пред мене. Знаеш, го имав Шишков. Викам, тоа е човекот што ми треба за тоа место. Мислам дека знаев дека он кога снимивме се, кога одигравме се, знаев дека нешто не може кој да одигра таа сцена толку јако како што он може да одигра и неговиот лик ми беше во глава. Беше дури намески напишано, он не му требаше него кастинг, знаеш, она. Зашто, знаеш, јас си го сакам од секогаш, од Клинци се знаеме, знаеш, она и си го сакам како ликче, како онако градско типче, знаеш, поготово затоа што припаѓа на таа, нели, филмска династија овако Шишкови. Он е ликот кој што толку брилијантно го одигра ликот, толку го оживеа тој лик, толку му дае онај она моќ, знаеш. Тој нормално човек, тоа мер таа сцена можеше многу подругше да се сними, ќе си поминеше вака немени да примети, так, знаеш. Так. Не можеше никој подобро да одигра. Мене за него тоа по мене таа он има неколку сцени во филмот, али таа сцена му е маестрална. Мислам сцена што оставува, па мислам чини дека таа ќе биде една од култните сцени во историјата на македонската кинематографија, затоа што е стварно една сцена која што има одлична градација, почне од една точка, почне да расте,
доаѓа до на кулминација, завршува се еден убав онако на еден меѓупростор и кулминира со една тотална арт сцена која што иде тотално во еден друг свет. За жал ми е затоа што речем јас тоа не го планирав уште да снимам. Ние се зборев ми за други проекти, знаеш. Кога се случи овако громот ведро небо, ја буквално не знам. Мислам Шишко бе, срце ме зашо бе, душа, ама шути стана се. Каде, кај се брзаш, ало, чекај, имаме работа, ало. Некој, не знам, тоа е, може би беше појако од него. Тоа негово проклетство го пратеше долго време, знаеш, така да, не знам како да... Так, уште колку време ти игра филмот во кино? Во кое кино уште еднаш да повториме? Во Милениум, моментално, ти игра уште овие две недели. Так. Но, ова е само првата фаза на филмот. Филмот, он дури сега добива на своја силина. Филмот мора да отиде на... Дори беше малку беше и опасно да го пуштам во киносала овој период, бидејќи нормално прво треба да се исчекаат фестивалите, па потем да во киносала, знаеш. Ама не може да издржам од она, знаеш, 20 сака, да чекам ја да го видам и глини глупци, знаеш, и реакциите да видам. И сите сака, да, нека трае, пушти го, ајде, ајде. И за тој го извозевме овој временски период. Со тоа што повеќе мислам нема да од таму ако се случи повторно во киносала, ќе се случи, би требало се случи малце покасно, ќе видиме точно така ќе се издоговориме, него важно е да се изводи тој филмски фестивалски дел од филмот, каде што може да видиме што све можеме со овој филм да направиме, што до каде можеме да стигнеме и која му е што каква е сека ќе има нели во животот нели, а мислам дека без разлика што ја се случи, јас мислам дека остави направивме едно срценце дело. Толку ми е сладок градот кој што е отсликан натре, што по мене мислам дека допрва ќе расте овој филм. Ово е како вино, сега е шира, знаеш. А полека ќе стане. Па да, колку што повеќе, знаеш, дури луѓе ќе го постои филм, не можеш да го видиш на прво. На прво гледање не можеш да го видиш филмов. Овој филм мораш да го изгледаш еднаш, два пати, три пати, четвори, дури на четврти и пети пат почнеш да откриваш додатни работи, пошто има полно леери во него, знаеш. Иначе мислам радоста се чувствува и на првото, знаеш, она мислам кој капира внатре. Следното интервју значи ќе го правиме откако ќе се освојат некои награди на најважните фестивали. По твоја уста во Божји уши. Ти благодарам многу, мислам, леле. Јас ќе ви посакам многу среќа да се видиме повторно со за да се пофалиме во Културна матрица со успесите на овој филм. Да. Благодарам за гостувањето и за ова спонтано и да, и тебе мислам интервју. Да. Па не, мислам дека знаеш, треба луѓе знаеш на сака. Вика, карта, дај бе, многу се смееш. Биди малку озбилен, знаеш. не се работи за тоа, и татко не кара. Нема врска, се шалам. Така ти кажам, животот го гледам на еден друг оптимистички начин. Мислам, сите се нешто даун, ја сакам да бидам малце хај, знаеш. Мислам дека направите нешто што пошто јак се гордам, речеме, до крајот на својот живот. Знаеш, знам дека сум направил нешто, сум оставил таков убав поклон, подарок од мене на градот и на држава, знаеш, она што мислам дека вечно ќе трае, затоа што а убав е филмчето бе супер е срце. Благодарам уште еднаш, навистина верувам, се надевам дека гледачите ќе појдат во кино да го погледнат филмот и секако со Картер овде во Културна матрица ќе поразговараме по сите оние успеси кои што овој филм ќе ги постигне на фестивалите. Знаете дека последните неколку минути од Културна матрица се резервирани за краткиот блок вести од културата и потоа се враќаме во студиото. Со пеење на мотото на 600-то издание, екипата на Македокс ја најави програмата. Препознатливиот македонски 7-8-ински такт го доловува концептот. Пулсирање во ритам и тоа во ритамот на движењето, на енергијата и на животот. Низ бројки, програмата носи 30 долгометражни и кратки документарци, кои поделени во 4 категории ќе се надпреваруваат за наградите Кромит, Млад Кромит, Кукарче и награда за етички идеи. Цел концепт е животен концепт, значи од сабајле до вечер, некакви активности и нормално филмови во МКЦ и покасно у Куршумлијан. Освен гледањето филмови на отворено, фестивалот нуди и работилници за музиката и звукот во документарниот филм, детска работилница за изработка на инструменти од зеленчуци, овошје и други материјали, како и дебати за активистичкиот пристап во делот филмовите на програмата.
После филмовите ќе имаме еден вид на муабет и дебати со голем број на уметници и активисти, со кои ќе разговараме за ритамот на филмовите што го носат и општо за нивниот личен ритам, гледајќи го од аспект на активизам и на нивните лични искуства со протестите. Ке зборуваме колку тој ритам е истраен, дали кога тој некогаш престанува, дали некогаш опаѓа неговото темпо. Од екипата на фестивалот вела дека немаат планови за ширење, бидејќи сакаат да ја задржат познатата енергија која се создаде и го направи Македокс, природен, мал, но со душа. Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински годинава одбележува половина век постоење. Во изминативе 49 изданија биле изведени вкупно 474 представи во официјална конкуренција и 189 во придружна програма во текот на 417 фестивалски денонокја. Манифестацијата започна во далечната 1965-та во старото, првото кино на Ѓоре Напе во Прилеп. Оваа манифестација доби највисоко признание и од председателот на државата Ѓорге Иванов за посебен придонес во развојот на македонската театарска уметност, но и културата воопшто. Во чест на јубилејот беше промовирана монографија посветена на оваа манифестација, чиј автор е театрологот Јелена Лужина. Инаку, годинашни лауреати се актерите Мето Јовановски и Благоја Чуревски, како и театрологот Јелена Лужина. Овој пат беа изведени 13 представи во конкуренција, а на крајот на манифестацијата, според оценките на комисијата, ќе се закитат со награди најдобрите остварувања поделени по категории. Во рамки на фестивалот досега се доделени 663 награди, а заклучно со ова издание и 65 награди за животно дело. Повеќе од 100 кандидати се пријавени за учество на гитарската работилница со гитарската легенда Владко Стефановски, која ќе се одржи на 24, 25 и 26 јуни во спомен домот на Тоше Проевски во Крушево. Работилницата ќе овозможи на еден креативен начин преку музика нашата регионална сцена да се збогати со нови талентирани млади изведувачи. Младите музичари ќе имаат можност 3 дена да работат со својот ментор. Резултатите од нивната заедничка работа ќе бидат презентирани на завршен концерт, а ќе биде изработено и DVD издание со документарен филм. Според најавите, работилницата ќе се одржува секоја година. Истакнатиот македонски писател Тодор Чаловски, кој почина на 15 јуни годинава, е познат како поет, литературен критичар, есеист и преведувач, кој зад себе остави богат и значаен книжевен опус. Меѓу низата впечатливи поетски книги се и стихозбирките «Ноќ во која те нема», «Ноќен часослов», «Сердарски болести», «Јадро», «Прак», «Будна куќа» и многу други. Добитник е на наградата браќа Миладиновци за најдобра стихозбирка на Струшките вечери на поезијата. Беше основач и на книжевната колонија Галичник. Подсетување за животот и делото на актерот Властимир Джуза Стојлковиќ, кој почина на 17 јуни. Професионалната актерска кариера ја започна во 1951-та, прво во Белградскиот драмски театар, а потоа и во Ателје 212. Во текот на пензионирањето, често гостувал во бројни представи. Глумел повеќе од 130 улоги. Добитник е на Октомвриската награда на градот Белград во 1983 година, како и награда за животно дело во 2009. Во Сараево почна снимањето на долгометражниот документарен филм «По крајот на светот» на американската режисерка Ен Барлиант, кој зборува за првиот Сараевски филмски фестивал, одржан во 1993 година, додека градот беше под обсада за време на Босанската војна. Во филмот се појавуваат тогашниот директор на фестивалот Харис Пашович, Исмет Нуно Арнауталич, Лейла Пашович Мустафич, Ќазим Џаич, Срдјан Вулетич и многу други познати уметници, кои го создадоа филмскиот фестивал во текот на војната.
Куќата Нов филм и продуцентот Срдјан Шаренац ја подпишуваат продукцијата на филмот, додека авторската екипа ја сочинуваат Вања Бан, директорот на фотографија и тонски снимател Предраг Ѓорѓе. Во филмот ќе се појават и светски познати уметници како Джереми Айронс, Ванеса Редгрейв, Вим Вендерс и Ени Лейбовиц. Филмот премиерно ќе биде прикажан во 2016. На уметничкиот сајм во Базел, кој се отвори на 18 јуни, ќе се представат 284 водечки интернационални галерии со дела на најзначајните современи уметници на денешнината. Ќе биде презентирана модерната уметност од средината и на минатиот век. На големата изложба ќе се представат 33 земји од целиот свет, а освен европските галерии, кои имаат централно место на поставката, ќе бидат представени и уметници од Америка и од Азија. На изложбата ќе бидат представени слики, скулптури, инсталации, фотографии и видеа. На изложбата ќе биде представено јапонското уметничко движење од 1960-тите до денес. На Art Basel редовно има по повеќе од 1000 посетители. На Art Basel редовно има по повеќе 1000 посетители. Ова е еден од најважните саеми на уметноста во светски рамки. Доколку се прашувате зошто токму во Базел, мал град со 190.000 жители. Затоа треба да му се заблагодари на галеристот и колекционер Ернст Вейлер. Основачот на сајмот со многубројни контакти во меѓународни рамки во уметничката бранша. Првото издание на Art Basel е одржано во 1970-та. Верувам дека во изминатите 30 на минути успеавме повторно да го задржиме вашето внимание. Повторно ви представивме едно искрено и спонтано интервју на тема филм и на тема музика. Двете мои, веројатно, најомилени уметности. Знаете дека со мене во Културна матрица се дружите секој петок во 19 часот и 15 минути. Ме останува уште да ви се заблагодарам за вниманието кое што и овој пат и редовно ни го посветувате. Довидување.